Раздвижен и богат пазарен ден денес во Штип. Исплатата на пензиите и блискиот празник Ѓурѓовден, кој многумина го имаат за именден или куќна слава, придонесоа за поголема побарувачка на овошје и зеленчук, а секако и за задоволни продавачи. Добро, врве, пазарот добро. Има муштерија, денеска има. Па, некој задоволен, некој не. Према робата, која е робата, така? Добро е, до сега иде добро, па натаму да видиме до после колку. Цените се добри, од 30 парче зелка, 35 краставички. И тоа ние само. Има, има, има раздвиженост, свај петок има. Дали поради празник, сега што иде Ѓурѓовден, има народ. Кесите денес беа повеќе полни од вообичаено, а купувачите пазаруваа по сопствена желба и потреба. Име патлиџани, пиперки, краставици, расад нешто да насадиме у дворо. Па, све по нешто. Лукче, кромиче, пиперче, патлиџанче, спаначе. А, добро, прихватни се цените. Добри се цените. Добри се, има и за сиромаси, има и за богати. Иако пензионерите се опарија, тоа драстично не ги зголеми цените на најбараните земјоделски производи. Листата на најпродавани и нивната цена овој петок изгледа вака. Зелка 30 денари парче, марула 15, млад кромит и лук 10 денари за врзоб, ротквици 10 денари, краставици 40 денари за килограм, домати од 70 до 90, јагоди од 80 до 100, банани 55 и портокали 60 денари за килограм.